задачите на театарот е една од мисијата. Мисијата ете на театарот е да ја раскажува собствената стварност. Собствената стварност може би е, не знам, некаква, не некаква, туку сигурно е релативна работа. Може би собствената стварност за мене е едно, за тебе е друго, за тоа што доаѓа да ја гледа представата е нешто трето. Што ти се врти моментално низ глава? Која е таа собствена стварност која што театарот треба да ја испраќа како порака, која што треба да ја раскажува како приказна? Па, ја не верувам во пораки, пред се морам тука да реагирам одма. Да, не верувам во пораки, пошто пораки, за порака доста ти да пишеш, поготово сеа на Facebook. Баш кога доаѓав тука, викам, какво време дојде да си ги чуваш, можда зборовите, да ги постираш на Facebook, пошто подалеку ќе стигнат, отколку да ги кажеш на интервју, пошто е затворен просторот. Така да пораки, у принцип, ја и не сум поштар за да сум пораки. Тука завршам, мислам, тука би завршил за таа приказка за пораки, за што се однесува до реалноста. Ја мислам дека реалноста е поише, дека реалноста е една, дека таа е точна, мислам, за сите е иста. Ние можеме да си играме со пост-трус или алтернативни вистини или така натака, меѓутоа не можеме да си играме. Реалноста се деконструираше факт во многу на едно ниво, се деконструираше во овие последни, вајда, од појава на постмодерни или од, како што ја стално сакам да кажам, од појава, од првата атомска бомба која експлодирала, се појавува и постмодерната. И тука е многу чист. Ово се сеќавам, го имавме овој муабет со Горан Стефановски, што на Академија пред 25-6-7 години, не знам. И тука мислам дека многу чиста приказката, мислам, од тука почна реалноста ние сами да ја деконструираме. Прво почна уметност, па после почна, како што гледаме, секаде се случува и политика, и општество, и социјални, и така да така. Меѓутоа, секој пат, кога кажам, го имав, сега ме подсети, го имав во програмата за Синјан Штркот Шанца. Баш го кажав тоа, Дејан го сакаме, зашто стално ги кажува зборовите што ние не можеме да се сетиме. И тоа е вистина. И тоа е реалност. Ги мислиме, меѓутоа не можеме да ги смислиме. Тоа сакам да кажам. Да. И тоа е објективна реалност. Зборовите на Шекспир се објективна реалност. Не се тие, не пливаат некаде. Тие не се негова реалност. Тоа се наша колективна реалност. По тоа се одредуваат добри уметници. Кога точно ќе ти ја пласира реалноста по-реално тоа што ја гледаме како реалност. Не знам дали можам да се вбројувам себе во таквите, немам таква намера, не сакам да кажам дека сум едно од тие. Меѓутоа, денеска сме 20-ти, кој? 7-ми? 8-ми, не знам. 28-ми. Кој, да, сме више за датот, ето со реалността имам проблем и со датите. Меѓутоа, синоќа видовме што се случи, значи да кажеме, 28-ми април, така, 2017-та, видовме што се случи на 26-ти во собранието. Една ситуација во која пред да се случи тоа, се случило се видела со една пријателка која гледала Дончо Фауст ми пред 6 години и кажа, бе, ова што не се случува, ти го напиша пред 6 години. Викам, се уште не се случило, ама може би вечерва ќе се случи. И се случи. Не сакам да зборам тука како не предвидов, него предупредив. Да, сваќам. Така да дали сум бил пред време. Театарот не сака, театарот не сака кога си пред време, морам да го кажам тоа. Театарот сака да си точен на време, во точен момент. Добро е кога предупредува, меѓутоа добро е некој да може да го слушне. Мистериозната апреста се симно од репертуар, меѓутоа тоа е друг момент. Добро, Срне, кажување на реалноста значи директно кажување на вистината во очи, буквално кажување на вистината? Не, тоа е новинарски однос, да речеме повеќе. Јас зборам за една суштинска вистина, зборам за една, се тоа како ќе го дефинираш, значи, памтам мојата супруга, сега морам да зборам преку мои примери, искористите неколку мери, јутам морам да зборам преку неколку примери. Вчера истиот тој муабет го правив и со еден човек од Хрватска кој што беше неслушно за Фрлич до сега, али ради целите скандали, го отвори како муабет. И сега ќе се вратам на тој примерот и го пуштив на мојата супруга, не представате, и пуштив еден краток видеоарт кој што беше, да речеме,
приквел или експликација за Дракула што требаше да работам, кој изгледа представа, кој изгледа тој краток филм кој што е прилично амбигуитетен, прилично обскурен, значи нема порака директна, нема приказка класична и така натак, рече, вау, ова е грозно, ова е језиво. Па викам, Дракула е хорор, ево прашање. Само хоророт можеш да го раскажеш и на друг начин, не е само хорор со бу! со добри звучни ефекти и со така натак и така натак. Поентата на Дракула беше тој хорор. Што не сам мислел дека се случи, меѓутоа тоа е исто друга тема, не сакам да отворам. Преку примерот сакам да раскажам само некои ситуации за таа вистина за која што зборуваме. Така да не мислам дека само податокот ако го кажеш е важен е за новинарство, може би важен е за како информација, меѓутоа таа вистина за која што треба театарот да зборува, таа треба да биде малце на ниво на емоција, не на податоци, на ниво на рација. Ја стално кажам дека театарот пред се треба да биде, да има поучна и воспитна улога. Значи, не да да ги отвара, да ти ги отвара видиците и да можеш да раскажуваш за да можеш да го почувствуваш односот кон нештата. Памтам, дојде селектор од Германија за Бонски фестивал, тоа е Бонско биенале, исто за Дончо Фауст ми, сакаше да ја изгледа представата, затоа што има нека врска нели со Фауст, со Германија и така натака, слушнала за нејзо, не знам како само за представата. И ми постои прашање кој никој не го примети тоа во таа представа, вика, добро, зашто имате црно сонце? Зашто има црно сонце пред крај на представата? Ја прашава, зашто ви имавте црно сонце во 33-та? И она ми вика, па зашто не го искористи тоа сонце? Викам, вашето сонце е по-добро од нашето, вашето црно сонце е по-убаво од нашето црно сонце. Се укачи. Најверојатно фашизмот чучи во секој од луѓето. Добро. Меѓутоа треба да го исконтролира. Не, ама треба да го исконтролираш и треба... Она, мислам, зборуваме за високо интелигентна особа и така, така меѓутоа само да кажам како понекогаш работите се многу несвесно знаеме да изреагираме чудно. И тоа е тоа на што мислам дека театарот треба да укаже и да поучи. Јас исто многу пати сум се изненадила како одеднаш се буди еве тоа чувство на шовинизам, фашизам, што го нарекуваш ти, кај луѓе за кои што онака, значи, појма немаш. Сум се изненадила како може да се активира нешто за кое што ти може би не си бил свесен предходно. Сега да те прашам во кој контекст го спомна Оливер Фрлич? Во контекст на скандалот. Во смисла дека е директен, дека е... Не, во смисла дека човекот нема поима со театар, не се бави со тоа, не ни знаел за Фрлич. Фрлич не е од вчера режисер. Оливер Фрлич, зошто го спомна? Па не, во контекст на... Као јас сум театарски човек, па... Дека е директен? Не, он не знаеше што е прашањето воопшто. Зашто е скандалот? Од кај е дојден скандалот? Ема обясни викам Фрлич човек што више децени тоа го прави. Што мислиш за него? Имате прилично. Па не можам да зборам, се сум гледал една представа негова. Така да. Глупо е сега да раскажувам каков, мислам да го критикувам него или да го рецензирам него, една представа сум гледал. Меѓутоа гледам тоа што го прави. Не е ни важно дал мене ми се допаѓа или не ми се допаѓа тој начин, меѓутоа мислам дека е битно да некои работи се расшамарат. Реакцијата на пример на публиката за таа представа што се случила, значи од која почнале да вриштат тие келавити и такви натак, секаде кај што се исти. Реакцијата на публиката што почнала да пее песна за да ги понижени е само по себе многу посилен театарски чин од самата театарска представа. Меѓутоа тоа е производ на представата на Фрлич. Така да секоја чест за Фрлич за тоа. Ако ништо друго, не знам каква е представата. Меѓутоа, да произведеш таа реакција, за тоа воспитно и поучно действие на театарот зборувам сега. Сега зборуваме за неговата последна представа. Да, за тоа за која што се дигна галата. Да. Па исто и на Мес која игра, они, директорот на Мес се занимаваше цел фестивал со тужби. Значи, буквално го тужеше цел град. Исто така скандалозно помина и таму. Так. Да, ќе се сложам со тебе. Тоа е еден... Види, да се разбереме.
Во овој контекст, ако зборуваме, пак ја морам да предам преку сите мои, се што сум работел ја, пошто ја не можам сега, избегавам да зборувам за други луѓе, не заради тоа да се фалам, него само сакам да ја покажам ситуацијата. Так. Во овој контекст, например, ја направи Шопинг е факин 98-ма премиера, беше, не знам, ја заврши тоа што ја заврши, и покрај тоа што последната представа имаше, мислам, околу 400 луѓе, као памтиме на мод која има гужва у, така, у тој стариот театар, така заврши, седа луѓе по театри и најднаш снима представата од репертоар. Не е важно зошто, или важно е, ама тоа е друга тема. Добро. Тоа друг треба да се бави, нема ја да се бавам со тоа. Ама важни си друг и тие прашања. Да, али друг беше моабетот. Тогаш, таа представа која беше поставена, си размислам дали да, ако ја поставам сега, каква ќе биде реакцијата. Најверојатно 100 пати полоша, многу језива, најверојатно ќе има и ќе има кордони, би требало да има кордони, полиција да ја заштитува и така натака. Да се случат такви работи. Ако се случи сега таква представа да се постави во театар, не морам ја да било кој нека проба да ја постави, да видиме како ќе биде реакцијата. Сакам да кажам, Оливер Фрлич, ако ги направиш овие представи сега што ги прави пред 15 години, не знам, ќе поминеа со таков скандал. Не го намалувам, не ја намалувам, која зборувам за точноста на времето, вредноста на Фрлич, која зборувам за точноста на времето, зборувам токму за овоа. Значи, Фрлич го прави тоа што го прави токму заради тоа што сега е моментот да се каже и да се отворат болните рани. Зошто не правиме ние таков театар? Што се случува со нас? Каде прекинува идејата за тоа? Дека, зошто да го направам ова? Нема да го направам. Вака. Значи, тоа е, има неколку причини за, значи, можеме да гледаме една оптимистична и една песимистична. Добро. Слика за целото тоа. Ние мораме да разбереме дека се сепак премлада држава. Значи, стварно многу млада држава, која што дури сега прв пат е своја на своја. Мислам, ние сме тие, ние си управуваме колку можеме, еве гледаме како знаеме, еве гледаме. Толку ни се можностите, толку се капацитетите. Можда можеме и подобро, можда и не можеме подобро, а можда можеме и многу полошо од овоа. Да не се да не бидеме да бидеме реални малце. Овоа тло било секогаш под некоја империја. Секогаш некој се грижел за нас. Никогаш ние сами на себе, не, овие 20 и колку 6-7 години сме. Колку? Јас имам 27 години колку што постои оваа држава, значи, и морам да ти кажам, кажа ми како млад човек искусно. На 27 години јас осеќам дека се што било до сега 27 години се фрла во вода, почнуваме од почеток. И сека година така. Сум изгубена, изгубена генерација. Али сакам да кажам, значи, колку што постои државата, постоиш и ти. Сега во тој контекст, ние прв пат сами. Да. Значи, претходно имало Југославија да се грижи за нас. Пред Југославија се грижеле турците за нас. Добре. Пред турците се грижела Византија за нас. Пред Византија се грижеле римјаните за нас. Пред римјаните се грижеле вајде Александар Македонски, кој да. Некој се грижел за ова, за ова парче тло. Ние прв пат се соочуваме и сега ние ги учиме сите детски болести по пат. Колку време се учат детските болести? Па не знам, тоа зависи од интелигенцијата колективна, најверојатно. Тоа ќе го видиме. Меѓутоа, мислам дека не сме така лоши. Искрено, ако сакаш, ќе ја зборам таа оптимистичната версија. Добро, добро. Некој гестови што ги гледам, некој хумор што го гледам, некој херојски дел, некој храбра што ја гледам, иманентно македонска, оно што мене многу ми се допаѓа, значи, на некои моменти ние не реагираме подучени од други примери, српски, балкански. Лошите примери ги земаме балкански, меѓутоа има некој македонски, иманентно, да знаеш точно кога и како да го пласираш тоа што треба да го пласираш, и тоа многу ми се допаѓа. Се една лежерност, една стабилна приказка, стабилна мисла и така натака. Го правиме тоа како што треба. Можда некојаш бараме да бидеме поагресивни, поекспресивни и така натака, како нација. Меѓутоа, може би, не е тоа нашиот прав пат. Може би, овој пат кој што го тераме е прилично добар. Знам дека некојаш боли, пошто е долг, тежок, подолг, колку што сакаме, не е толку долг во однос на што да е. Меѓутоа, сакам да кажам, на крај да не филозофираме многу, сакам да кажам дека во тој контекст ние се уште преживуваме некои детски болести кои што не се, не можеш да ги преживееш толку брзо. И во тој контекст ние можда би требало повеќе да се бавиме со тоа, меѓутоа ние сме поминале еден период во кој што сме се бавеле со тоа. Добро. Проблемот е што сега не знаеме можда доволно брзо, доволно спретно,
и така натака, да го направиме тоа за кое што зборувавме во предходниот муабет, а тоа е да реагираш директно. Од друга страна, ние имаме нека цело време нека мека, како да кажам, плишана. Добро. Супресија. А за која група на луѓе зборуваш? Треба да се поделиме на песимисти и оптимисти. Ова што го зборуваш ти е дел од здравиот разум, како треба да се реагира. Но има и факти кои што кажуваат дека се реагира крајно не гневно, него не знам како да се изразам. Срле. И само она што се случи еве конкретно вчера и некои други реакции кои што се случуваат, тоа не е дел од здрав човечки разум, така? Прво не е дел. За каква група на луѓе зборувам? Значи, за мене тие се отпишани луѓе. Значи, тие како ама да живеат овде? Ама да, ама знаете како, тоа се мислам видиа цифрата и ќе видиш за кои луѓе зборуваме. Добро. Мораме да бидеме свесни дека све тоа што ни се случува е преживување на една детска болест. Така, добро. Мислам, тоа е факт. Ние не можеме да го спориме, тоа е факт. Ние никогаш не сме имале национализам и мора да го преболиме. Мора да го преболиме. Ние не сме го имале. Значи тоа што го имале Србите пред 100 години, пред 20, пред 10, Хрватите исто што го има, па го имаат, Албанците и така натака, ние сега го преживуваме. Прашањето е да има помалце жртви и помалце болки. Јасно. Мислам дека мудроста во тоа е што не дозволуваме се уште да има жртви и да боли многу. Тоа сакам да кажам. Тоа е мудроста на оваа нација која што ја има. И за тоа сум оптимистичен кога го зборам, затоа што секоја знаела мудро, паметно да исколира која не треба да има паника. Оти ние можеме за 2 сати да завршиме у војната. Југославија зборам. И да бидеме не у крв до колена, него да се удавевме во собствената крв, без никој да пука во нас. Него да се удавиме во собствената крв. Тоа е многу поопасно. Тоа сакам да го кажам. Ние мудро го избегнавме тоа, се треба мудро да го избегнеме и ово. И гледам дека патот е мудар. Боже мој, стално имаш будали. Тоа не имаш да го решиш. Секаде, секаде, секогаш. После ова ние мораме да научиме дека тоа што не може да се вклучи во општеството. Добро. Тоа мора да се санкционира. Така како што ќе се санкционира, меѓутоа тоа не е толку голема бројка од која ние треба да се плашиме. А она што може да се ресоцијализира, да се ресоцијализира, мора да го направиме сите заедно, кај што театарот исто има голема улога. И да бидеме инклузивни, не експлузивни. Да. Тоа е решение. Епа, во однос на улогата на театарот, не знам дали ќе се сложиш, но исто така треба да ја детектира свесност. Значи, треба да го освести гледачот, што значи тоа, како се стигнува до таа свесност. Со директно, со очување на се што е опасно, се што е лошо. Колку повеќе се одолговлекува, мислам, тоа со очување со лошите работи, а така се раѓа свест, толку повеќе се интензивира тој процес на опасното. Вака се. Значи, има... Вчера, завчера, не знам, пред некој ден го зборевме, мислам дека имаш еден голем... Ние мораме да зборуваме за вредности, пред се. Така, добро, добро. Не смееме да дозволиме тие вредности, кој што може да ги скрши и тој во кој што ги создал тие вредности, дори да го гледаме како ги крши, добре. Не смееме да не ги осудиме тие постапки на тие вредности кои што се скршени. Од кого и да се. Значи, тие вредности се реални вредности. Проблемот со тие вредности не е проблемот во вредностите. Проблемот е во тоа што тие луѓе што ги поставиле вредностите, видовме дека ги кршат. Тоа беше гестот и со бомбардирањето на Србија, и со Сирија, и со така натака, и со така натака. Тука е, обичниот човек се чувства излажен. И од тука му се појава со таа цела пост-труд, постмодерна деконструкција на реалност, од тука он се чувствува несигурен, нестабилен, му лизга под ноза и така станува фашиста. Многу е проста, мислам, патот е многу прост. Меѓутоа, не е проблемот
Нема ние проблем со вредностите, ние имаме проблем со тој што ги спроведува вредностите и тој што ги крши вредностите. Значи, ние така сме научили дека тие вредности... За човечки вредности зборуваш? За било какви, за политички, човечки, социјални, економски, за било кои вредности. Ние точно знаеме кои се точните. Секој човек глабоко во себе. Не му треба религија, нити политика, нити било што. Му треба само доволно емпатија. И секој човек во себе, освен ако не е некој психијатриски случај или не знам, нешто што треба со третман да се рече, глабоко во себе ги знае сите вредности. И за тоа не му треба ништо друго освен емпатија. А проблемот е да не го збуниме. Проблемот е да тие вредности стојат во него како што стојат, за да може да се развиваме и да размислуваме како што треба. Сега во овој галиматијас на информации, на коруптивност, на мислам дека коруптивноста ќе заврши глобално приказката, онда он се чувствува така како што се чувствува и онда најсигурно му е да се фати за она што е нека колективна потреба за нека колективна групна стадо сила која што во која он ќе се чувствува малце посигурно. Тоа мора да го срушиме нив како поглед на свет, затоа што тоа не помага. Значи, оној момент кога ти си роден, значи ти си роден во моментот и во тој момент некој ти дава име, те одредува по нација и те одредува по религија, никој не те прашува за ништо. Од тие три ствари што ги кажав. Значи, нит сакам да се викам сржен, можда сакам, можда не е битно, нит мислам дека треба да бидам христијанин, нит па мислам дека треба да бидам верник, нит па мислам дека е голема работа што сум македонец, whatever, со потекло од кај што имам. Значи, сум можел исто во ова да бидам во Афганистан и во Америка и так, било каде. Зошто би го сакал тоа? Би го сакал додека доколку има нешто за што би го заслужил. Меѓутоа, реално, која е потребата на било кого? Мислам, за било што. Да бидеш, да го сакаш нешто што е предетерминирано у моментот кога си роден. Со кое право? Кој има право да одлучува врз него? А од друга страна, истите тие кои што најмногу инсистираат на име, нација, потекло, whatever. Добро. А религија, тие исто многу се плашат од абортусот и така натака. Значи, они свесно сакаат да ме стават во оваа рамка. Можда не сакам. Друга тема е ова и да не ја отвараме, не е театарска. Добро, не, јас зборував за свесноста, која што е една од задачите на театарот, нели, треба да не освестува, и мислам дека единствениот закон, ако постојат некакви закони, еве апропо тие или заповеди, Божи заповеди, театарот нема такво нешто. Еден закон има во театарот. Треба да бидеш воден од собствените, од собствениот глас. Она што ти го кажува твојот глас, тоа е за мене законот. Друг закон не постои. Значи, се има различни гласови. Мислам, гласот на Лени Рифеншнел или не разносам. Не ги рекам, мислам, има различни гласови. Лени, гласов на Достоевски, добро. Например. Ја не го почитам воопшто. Значи, за мене тоа е, како да кажам. Обично, десничарите знаат да се повалат, да, ние немаме многу умитници, меѓутоа го имаме најголемиот, тоа е Достоевски. Добро. Они мислат дека е најголем, ја не се слагам со тоа. Сакам да кажам, зависи од гласовите што ги слушаш во себе. Okay. Ја не се бавам со тоа. Второ, тие гласови може да постојат многу прекрасно, меѓутоа може да бидат исто така корумпирани. Така да пак, значи, пак е големо прашање за што зборуваме. На крај ќе останат тие кои што се останати, останате Брехт, останате Шекспир, останати се тие кои што се останати. Добро. Кои што најверојатно ги имаат точните гласови. И се тие кои што се Молиер, Молиер. Значи, пак ќе кажам, ние можеме да се зборуваме и само за нашите проблеми, меѓутоа мислам дека улогата на театарот, добро, поготово денес, е да воспита. Да воспита? Да, да воспитува цело време. Можеш да си како театаржија, како уметник обштествено ангажиран кон обштеството, но обштествено ангажиран и кон самиот себе можеш да бидеш.
Измеѓу постои нешто што се нарекува манипулација помеѓу овие две работи. Како го доживуваш тоа? И какви ти се размислувањата во однос на таа обштествено ангажиран уметник кон обштеството, меѓутоа, еве, можеш да бидеш обштествено ангажиран и кон самиот себе? Знаеш како? На крајот на неја треба да бидеш искрен со себе. Дали си ти задоволен тоа што го правиш или не? Добро. Што и да правиш? Знаеш. Многу понекаш за тоа добиваш признание, многу често не. Меѓутоа, кога си сигурен во себе, ја ти кажам дека, например, има некои представи за кои што сум добил прекрасни признанија. Добро. А не сум се чувствувал баш толку добро. Има представи за кои што сум бил упропастен, а сум мислел дека се најдобрите представи. Јас се чувствувам чист, искрен и сигурен пред себе. И тоа е најважниот дел. Во однос на тоа што го работиш и што представуваш и така натака. Во тој контекст, не се чувствувам, мислам, не можам да се почувствувам изманипулиран. Добре. Зато што сум чист сам, зато што секогаш сакам да се погледнам сам себе во огледало. Оној пат кога ќе сгрешам, ќе се признам дека сум сгрешил. Оној пат кога нема да сгрешам, а сите ми велат дека сум сгрешил, нема да признам. Тоа се сега некои вертикали сам како себе и како човек пред себе, меѓутоа можна не може баш секој човек тоа да го прави, меѓутоа уметник мора да го има. Затоа што има одговорност. Добро. Кон тоа што го представува пред толку луѓе колку што го представува. И 20 да се, и 500.000 да се. И милиарда да се. Меѓутоа, чим представуваш пред некого, ти значи имаш одговорност. Таа одговорност не мора да имаат луѓе кои што не се бават со уметност, например. Од каде доаѓа таа одговорност? Ја така имаме ли одговорност? Па ја не знам дали имаме, немам појма. Мислам, не знам дали имаме сите. Ја зборувам за себе. Ја мислам дека секој треба да има. Секој уметник дека треба да има. А од каде доаѓа, не знам. Мислам, која ти е причината зашто се бавиш со таа работа? Тоа треба да го одговорат тие за кои што немаат, ако ја немаат или ако не се чувствуваат дека треба да има. А тој феномен на манипулација во театрите, конкретно во театарските институции, на кој начин мислиш дека се манипулира и дали во еден момент е добра таа манипулација или не знам како ја доживуваш, дали воопшто постои таа манипулација? Чекай, искрено морам да бидам неразбран за точно за која манипулација зборуваме. Во театар, конкретно во театарска институција, еве, не знам, манипулација има секаде, така? Па види саја, мими терор. Како? Добро? По-добро е да си манипулиран, но тероризиран, искрено. Значи, пак не разбирам дали зборуваме ние како уметници сме манипулирани од некоја театарска политика, на пример, за тоа ме прашуваш, или дали зборуваш за нашата манипулација на публиката? Помеѓу нас, не на публиката. Зборуваш за... Па не знам публиката, мислам дека не можеш да ја излажеш. Не, можеш да ја манипулираш. Можеш да ја манипулираш. Што е дел од работата да се разберам. Добре. Зошто па да не, мислам тоа е публиката дошла, платила карта свесно за да биде излажена у некоја слика. Мислам, тоа е уметноста сега, да бидеме реални. Ти доаѓаш во театар, сакаш да видиш една приказка, таа не е реална. Таа е документарна, да е. Чим си ја ставил во театар, таа не е реална. Таа има заграда, има минус пред заграда. Разбираш. Тоа сакам да кажам, театарот сам по себе те создава, те мести, да ти ја гледаш реално, дека тоа више не е реално, него тоа е раскажана приказка. Тоа сакам да го кажам. Значи, таа манипулација, ако е манипулација, или, мислам, таа е дел од играта, така? Значи, намерно, у драматургија ти мора да имаш тоа. Значи, ти, например, цело време кажеш, дечково е добар, дечково е добар, дечково е добар, за на крај испадне, като тоа е супер антихероја, например. Или некој што е цело време злобен, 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 на крај гледаме дека, у ствари, тоа кажува вистината и точноста. Да. Кај било кого. Земи, дали Хамлет, дали Народен непријател, да, која драма сакаш. Добре. Зборам, таа манипулација мора да има, тоа е театар. Меѓутоа, ако зборуваме за манипулација на театарската политика врз уметниците, тоа е многу поважно како прашање, не знам. Па да, ако зборуваме за тоа, тоа веќе мораме да отвараме, мислам, тоа не е општо прашање за кое што можеме да зборуваме успешно, можеме да зборуваме само за Македонија. Да, а тоа, како да ви кажам, мислам, трни од политиката генерална, гледаш каква е по сите слоеви. Дори може и не треба толку да зажалим. Мислам, бар нас е во собрание, кај што имаш
кај што треба да штити полиција, твој личен бодигард, кај што, не, мислам, како ти кажам, кај што те штити пратенички имунитет. И така на така. Таму се тепани, ние бар не сме тепани. Сега што. Сакам да кажам сега, за таа манипулација, сега да не го отвараме проблемот на политика на театарот, што таа е толку објективна, толку очигледна, да би се повторувале сами се тоа што кој. Ќе премине во нешто безсмислено. Да, ќе премине во абсолютно безсмислено. Добро, Серле, кои се темите што треба денес да се... со кој што треба да се занимаваме во театарот? Што мислиш? Јас сум имала неколку гости драматурзи до сега. Соговорници, цело време зборуваме за некои урбани теми, треба да се пишуваат урбани теми, урбани текстови, современи текстови. Јас знам дека може би ја немаме, ете, појма немам, Сара Кен или не знам што. Какви ти се просто размислувањата во однос на таа нова драма, нова драматургија, нови теми? Што е тоа што треба да се прави внатре? Што е актуелно? Види, како ти кажам, сега сум напишал толку драми колку што сум напишал, да. 5, 200 драматизации да речеме од тие, 6 или 200 драматизации тајната, не ја зборам по шептен драматизација, овие другите подругче ги гледам, секој што се бавеле со тоа што ни се случува, меѓутоа од 5-те 3 се директно. Да. Со денешно време. 4 уствари сега ми се поставува текст од значи, имавме премиера, меѓутоа се треба да се пресели на друг простор, Урбан Байрам, Мартин Кочевски го режира. Значи, цело време се бавам со, јас кога пишувам, со тоа што сега, во моментот, дури и пред време, го ни се случува. Значи, да, тоа Урбан, не сакам да го користам тој збор, али еве Урбан Байрам се вика текстот. Да. Што поише од тоа да кажам. Мислам дека неодговорно многу од мои колеги не се бават со тоа. Нити во филм, нити во театар. Во театар има малце поголема храброст, меѓутоа па цело време тоа го кажувам како одспунт. Или како вика тоа, сети се снао. Неш цело време ги користиме некои други супресирани на. Не, тука сега ни се случува. Сега ни се случи Никола Младенов. Така? Сега ни се случи тоа во собрание. Напишувал некој текст за тоа? И зошто никој не пиша? Тоа е голема работа. Мислам, голем проблем. Знаеш, ние реално немаме, мислам, добро, ние капацитетот, ние сепак мала држава. Меѓутоа, немаме драматургија која што се бави, не е битно дали драматургија, сценарио, па не знам. Мислам дека овие што пишуваат романи се малце по-добри од нас дури. Нашата фела, дека се по-директни, по-навремено напишено, меѓутоа, пак не знам колку се in media срез, кој што би кажал пак мојот професор Горан Стефановски на оваа тема, со која сме се расправале прилично. Сакам да кажам, не сум пресекен од ангажираноста. Повеќе ја гледам таа ангажираност обштествена, значи повеќе ги гледам тие луѓе на некои места кај што треба да бидат и добро е што се таму, меѓутоа, оној момент кој ќе влезат во театар, не го прават тоа во театар. Тоа не е баш најдоброто, меѓутоа, тоа е тоа. И тоа е дел од детската болест, може да кажа, што треба да преживееме. За каква, ама ако сведеме... Не е дека се исклучувам и јас од себе си, меѓутоа... Ама ако сведеме се на детска болест, до каде ќе оди тоа? Па додека не прележиме. Мислам сега, како ти кажам, знаеш, при тоа ни вакцини немаме. Па, да, па при тоа и немаме вакцини, мислам, како ти кажам. Значи, некој имаше еден период кај што луѓето има имунитет. Знаеш, по некој залет од предходната држава го задржава имунитетот. Меѓутоа, тебе како аз ти објаснам со 27 години што е имунитет? Тебе морам да те вакцинирам. Разбираш кај е проблемот? Ја имам имунитет. Оти го наследив. Ма тебе мораме да те вакцинираме, а неаме вакцини. Или ако имаме со жива, се полни, пак ќе ни станеш аутистична. И тоа ни се случува. Ја мрзам вакви споредби. Да, знам, Серле, но сум имала и на моја возраст генерација вака гости. Генерално кај нас влија еден, има една генерално чувство на некаков гнев и незадоволство. И па што ќе зборувам ја за мојата младост, каде се моите шанси, каде е моето развивање.
Мислам дека се изгубивме во сите идеали, знаеш, со... Ја не, ти ја гледаш са малце, најверојатно, од жабиља перспектива, ја гледам твојата генерација од некоја поптичија. И многу се усреќен со вас, искрено ја ти кажам. Мислам дека сте прекрасни. Не сите, нормално, ама дека као генерација имате една енергија која што, например, ние немавме. Ние имавме многу индивидуалци, многу најболји сме, јас сум најболји у свет, Тоно е најболји у свет. Ви имате една колективна, групна потреба, што многу театарска, која што сакате да ја спроведете, тоа го правите, и тоа многу ми е драго. Значи, не важи за сите, ми тоа кажам, сепак има една генерација. Гледам кај вас дека постои една енергија на поддршка со колегите, што порано мислам дека не беше баш така. Искрено да бидам. Значи, ова е моје субјективно мислење, може би не сум во право. Меѓутоа, мене, јас сакам вака да гледам на работата и мене ми е многу драго што е тоа така. Која сме на таа тема. И сега треба нешто имаше како подпрашање на кое што сакав да до одговор, ама ми избега мислата, така да е понатака кидам. Нема везе, да. Така да, сепак ќе ти кажам, мислам дека имате вие многу поголем капацитет отколку што вие самите можете да го видите. Тоа мене ме радува. Искрено ти кажам. Се надевам дека е така. Не, го можеме да го почувствуваме ентузијазмот и борбата нормално. Пак со чесна исклучаци, нели? Меѓутоа, ете, секојдневието, што знам. А, сега ми текна. Да. Значи, тој муабет, ти што го кажа сега? Кај сум ја, кој сум ја, што правам и така натака, што има за вечера. Добро. И слично. Го слушав од мој колега кој што е година две помал од мене. Добро. Кој што е, да речеме, успешен, најуспешен, има 4 улоги. Сакам ти кажам, ништо тоа не значи. Значи, тоа буквално ништо не значи. Пак ти кажам, не значи ништо што другите или како ќе се најдеш ти во прашањето, дал си ти задоволен со самиот себе во тоа што го работиш, ако си. Ако си искрен пред себе и ако се погледнеш во гледало и кажеш тоа е тоа што сакам, признаено, не признаено, сакам, не сакам, може и не сум најдобар во тоа што го правам, на крајот на денот. Меѓутоа, јас сум чесен и искрен кон себе. Да. Тоа е многу важно. После е се полесно. Тоа ако не си го одговориш, влагаш во многу други лоши приказки. Пак ќе кажам, лесно е да бидеш корумпиран, лесно е да се упропастиш сам себе психолошки, мислам да отидеш у нека, па да речеме, депресија, социопатија, психопатија, whatever. Значи, лесно фарлива роба е човекот. Меѓутоа, поготоа ако не е вакциниран, што кажа преска. Меѓутоа, како да ви кажам, вие, например, станувате имуни на некој, која сме више кај болести и вакцини, да. Ве станувате имуни на некој болести на кои што се нови. Што е тоа? Па, се појавуваат и нови болести, нови трансформации, нови мутации на вирусите кои што постоеле, на кои што ние не сме имуни, например, иако сме вакцинирани. Само ти кажам, се си има своја место и треба само да се избориме да се задржиме сами себе како здрави личности. Особено ако сме уметници. Да. Е потребно. Кој ти е генералниот став, Серле, за репертуарската политика на нашите театри? Ти знаеш дека се вработивме по 20 режисери, 20 драматурзи во театрите. Некако сите мои соговорници тоа ги прашувам. Ме интересира и твојот став. Ти беше делот од комисијата на аудициите. Се сретнавме, ете, една перцепција за тоа што се случи, како се случи, каде ја гледаш таа, каде го гледаш тој развој, дали театрите имаат цврста и јасна идеја во однос на репертуарската политика? Дали тоа треба да биде на ниво на сите театри исто или секој театар треба да си тера своја приказна, своја концепција, не знам. Ако ме прашаш, ја мислам дека целава приказка е карма. Кажа, стално кажаме, е многу банален пример. Значи, ти тука доаѓа директор и уметнички директор се запознаваат сега и по два драматурзи, например, или еден драматург во театар, така на така, кои што се бават со театар. Ништо друго не прават. Тоа им е работа, така. Да. И ти го оставаш целата нивна, они доаѓаат со програма 4 годишна, значи луѓето си имаат сериозна, за кој како, не знам, можда нема цита. Да, тоа ја тоа што сум го видел на некој место, например, во мојот театар, знам дека има конкретна некоја приказка, која што се тера. Друго е дал мене ми се допаѓа, некого не му се допаѓа, но меѓутоа има концепт некаков, така. Така. И сега ти оставаш цел тој концепт. Од друга страна да решава нека комисија. Само да кажам,
malce se krma kaša, ne malce, mnogo se, ali kako vidiš kakva se nagore, onda jasno je zašto i ova je vaka kako što je. Znači, v toj kontekst nije imamo golem problem. Ne razbiraš? Znači, nekako celo vrijeme se deli opšta odgovornost, a ne može da ima opšta odgovornost. Тоа не имало дури ни у најлошите денови на комунизмот. Мислам на тој социализам, комунизам никад не сме имале. Значи, у најлошите, за тој социализам и комунизам не сакам да зборувам конкретно, пошто можам да зборувам со сати. Меѓутоа, најстрашниот момент од тоа е зашто тој пропадна иманентно. Беше несподелување на одговорност. Не беше системот толку лош, него одговорноста беше расфрлана на многу места и немаше кој да биде крив. И кога нема кој да биде крив, кој нема кој да повлече одговорност, тогаш се распаѓа системот. Затоа што ако не знаеш кого треба да, која е лошата карика за да ја смениш, сега е полошо. Која е лошата карика? Ајде, нема како. Значи од згора више се расипува приказката, ти немаш да тргаш, сад не можеме да заметуваме по театри. Да. Мислам, ние сме последната работа кај што ние треба да размислуваме. Значи, вчера полиција не го брани собранието. За театар ќе збориме ние. Па да. Театрот функционира совршено во однос на полицијата. Па да. Ако ме да ме прашаш. Па да. Мислам, така да не отвараме теми сега ние, да не одиме натака. Во мојата во градинката во која што ја го носам детето, ја не можам да поверам, функционира подобро, пошто сум го носил во приватна градинка. Да. Таа градинка, секоја чест, не ќе да правам реклама, меѓутоа тие што ја гледат и што знаат кај е моето дете. Таа градинка е три пати по-добро организирана од приватната градинка, а тие луѓе што ги чуваат за тие смешни плати, тие деца таму, се пет пати по-одговорни од тие што создава државата. Зашто они се одговорни? Може дека да ми каже? Зашто тие кои што создаваат нови генерации, нови деца за тоа? Зошто се тие по-одговорни од оние што ја држат? Шарако вода државата. И ние сега збориме каков бил театарот, топ ни е театарот, у однос на тоа што гледам, мислам. Не мислам дека е топ, далеко од тоа, ама сакам да кажам, ако почнуваме да размислуваме за такви работи, не одговорно. Јас пред да почнам да зборувам со тебе, знаеш, за каква суштина зборуваме и исто тоа го почувствував и јас, па супер е, знаеш, ова. Мислам дека се измешаа жанровите. Јас не знам на што се воодушевувам моментално ова што гледаме надвор. Толку добар спој на жанрови, имаш и комедија, и трагедија, и фарса, и гротеска. Јас, сега како и да звучи ова грубо или абсурдно, ама на вистина да споиш толку жанрови на едно место, тоа е умешност. Дури го гледаш тоа и да се смееш и да ти е тажно и глупаво. Оно што го напри постмодерната, тоа е деконструкција на реалност. Мислам, времето такво, не го напри постмодерната, никој не дојде и не измисли постмодерната, него времето само по себе. Да. И тие што ја дефинирале постмодерната како постмодерна, кажале ова не се случува. Што него измислила, што не, како ви кажам, они само отишле во Африка, откриле слон и кажале еве постои слон. Тоа направи. Значи овие се добри заради тоа што отишле во Африка, откриле слон и кажале еве слон. А меѓутоа самото време на постмодерната и на таа деконструкција на реалноста, сама по себе ги украде сите финти што ние ги измисливме во театар и во филм и во и сега они подобро играат со тие жанрови кои што подобро болат, затоа што во секој случај ти кога гледаш една представа кога му се случува нешто на некој лик ти да сочувствуваш со него, те боли и така натака. Меѓутоа кога тоа се случува во реалност, онда друга е перспективата. Друга е. Другчи е жанрот, ме разбираш? Зошто, например, оној, најбанално кажам, нали, лайф секс или така дали, оние порно канали, по-добро работат или, не знам, такви аматерски видеа од професионални по-добро работат, само ради тоа што го има предзнакот предходно. Што е пак ентертеймент, меѓутоа политиката го презема и целото општество. Мислам, го превзема, ние превзема работата. Научи од нас, да речем. Да. Е, за крај, Срле, што е тоа крај, каков крај, мислам,
Сите некако деновиве и еве последниве неколку месеци сме преокупирано со некаков крај. Кај го гледаш ти излезот? Која е твојата идеална слика? Освен тоа што еве го сметаш тоа за некаква детска болест која што ќе помине, но детската болест може уште 20 години да трае, поима не? Може. Може. Таа трае 20 години, така да се да бидеме реални. Проблемот е што сега е пикот на... Сега, што треба како? Еве ние театарџиите да направи? Значи, ние треба да пробаме да го зајакнеме имунитетот. Добро. Пошто ние сме сега фрагилни, значи ние сме уште болни. Под устав да заздравиме. Цело време медицински отидам, мабето, али, али што да правиме сега? А, под устав, ако оздравиме, ќе имаме многу, многу кршлив имунитет. Нашата задача ќе биде тој имунитет да го подобриме. За да можеме да се справуваме со овие вируси, бактерии, можеш ли да видиш некаква слика? За жал не. За жал не. За жал не. Сега во моментов сум пред Белзит, пред тоа. Не зборам, дури не зборам само за тука, зборам за цел свет. Ја гледам некоја слика која што искрено морам да признаам прилично оптимистична. Ама не сум сигурен дали е вистинска или реална. Да. Дали е тоа моја проекција само, што сакам да видам. Меѓутоа, ако сакам да видам најреалистичен, мислам дека гледам само бел или црн зид, позади не можам да видам ништо, за жал. Постои оптимизмот, еве јас и ти разговарам. Проблемот со лудилото е што ти рационално многу тешко можеш да го антиципираш, за да имаш... За да можеш да действуваш на време, на место, кај што треба да... И ти кога се бавиш со тоа, ти секогаш постои шанса да бидеш изненаден. И заради тоа не можам да бидам толку среќен, толку оптимистичен. Тоа ме секира мене. Вака како енергија, мислам дека воа ке трае уште... Не ова, кај нас зборам за цело лудило на... На Брекзит и Трамп, пост-труд и така натака, лудилово општо кое што се губиме како кое што да. Што изгледа све како одвратна каша. Мислам дека ќе се распадне за 5 до 10 години општо. Мислам дека ќе се најде еден НЗС во кој што ќе мора да го пребродиме ова лудило на а тоа детското во водолијата, Age of Aquarius, или више како и да го викаат, што знае да биде позитивно, меѓутоа во моментов гледаме дека не е. И дека можеме да имаме, меѓутоа не мислам дека баш толку скоро ќе биде, значи 5-10 години, ама тоа е, како ти кажам, само ова се некои мои, не сакам да дам предвид. Да, па такви конкретни примери со време, мислам, идејата е волјата да не се изгуби, не знам, јас станав са Бајле, дојдов, еве, дискутираме за театар. Според мене мора да тече приказната, мора секој да се занимава со тоа што му е мисија, тоа што сака да го каже, тоа што... Да биде воден од себе едноставно, волјата никако не смее да се изгуби, јас тоа така мислам. Да, ама таа е таа одговорност за која што зборував преска. Да, да. Таа е таа одговорност за која што ти, ако се решил да се бавиш со оваа работа, мора да ја имаш. Се разбира. Значи, немаш ти или пристани да работиш. Така. И тоа е легитимно. Тоа е свесност голема. Мислам, да сватиш дека треба да престанеш. Престани, ако мислиш дека немаш да поднесеш таа одговорност на таа работа, дај си пауза, например. Престани за цел живот, меѓутоа немаш да брљавиш по пат, да подрежирнуваш, да подглумнуваш, или да бидеш, да подуметничарнуеш. Или ќе оправиш тоа како што треба, или не. Така е, така е. Добро, Црле. Фала ти, се надам ќе се видиме на премиерата на Урбан Байрам. Баш ме интересира како сте се споиле во тој концепт ти и Мартин, и со Мартин имавме еден прекрасен разговор. Така што навистина ме интересира, имате една млада екипа на актери. Веројатно ќе донесе еден нов свеж. Јас тоа што го видов бев презадоволен. Значи една комплетно друга представа тоа што јас би ја работел, меѓутоа од друга страна тоа ме возбуди највише. Да, темата е доста актуелна и навистина ме интересира ете така која е перцепцијата на Мартин и како тоа ќе се спои. Се гледаме на премиера. Фала ти, Срдан. Фала ти, Срдан. Ha ha ha.